Ora пијамо цигано и веќе стигнавме на Бегово поле. Ена горе Солунска. Моментално што ја зумирам. И таму треба да идеме за едно 2 сата, сигурно сме горе. А ова е Бегово поле. Уживајте во моментот, полето на Бегот. Имаш јовтички Бегот. Секако. Таму ќе иде карци. Ева екипата, ја го дено. Ама, говори така, ти Најхрабрите. Најхрабрите што успеа до сега. Лани цела веќе. Така некој нашол. Абе сега едно било па. На тие што не беа толку храбри ке дојат со камион после. Морсливи. Чашка.